Одмазда. Утреден та, рано изутрина, господинот доктор тргна од селце на планината со Петре Козарот и неговите кози. Љубезниот господин започнуваше неколку пати разговор со малиот Козар, но тоа не му појде од рака. На сите прашања Петре кратко и неодредено му одговараше. Така сето ова друштво молчејки се качуваше низ планината до колибата, каде што Хајди со своите две кози веќе чекаше. И детето и козичките беа добри и весели, исто како и раното планинско сонце. «Доаѓаш ли со мене?» праша Петре. Секој ден и ги упатуваше овие зборови, било како прашање, било како покана. «Се разбира, како да не, ако и господинот доктор дојде», му одговори Хајди. Петре го погледна господинот малку попреку, а тогаш дедото излезе носејќи ја торбата со ручек. Откако го поздрави докторот, му приде на Петра и му ја даде торбата. Торбата беше потешка од обично, бидејќи чичко стави внатре по големо парче суво месо. Предпоставуваше дека и на докторот горе на пасиштето може би ќе му биде пријатно да руча со децата. Петре ја разлече устата од уво до уво, бидејќи насетуваше дека во торбата се крие нешто убаво. Тогаш тргна низ планината. Хајди беше обкружена со своите кози, од кои секоја сакаше да биде покрај нејзе, па една со друга се туркаа на страна. Така, некое време, стадото едноставно ја носеше, но таа застана и прекорно им рече на козите. «Сега морате да одите пред мене, а не да се стискате и да ме турката. Сега малку морам да одам и со господинот доктор». Ја почукна нежно по грбот Снешка, која секогаш беше најблиска. Затоа Хајди посебно низе ја споменуваше за да биде послушна. Најпосле се излече од кај козите и тргна покрај докторот, кој веднаш ја прифати незината рака и цврсто ја држеше. Господинот доктор сега не мораше со сила да ја бара и тема за разговор. Хајди сега самата веднаш започна разговор, бидејќи имаше толку многу да му кажува. За козите и за своите чудни мисли, па за цвеќето горе, за карпите и за птиците. Толку сладко црцореше, така што времето незабележително минуваше и тие многу брзо стасаа до пасиштето. Петре, качувајки се, често кон докторот упатуваше толку мрзоволни погледи, што ако докторот ги видеше, секако дека ќе се исплашеше од нив. За среќа, тој не ги забележа. Кога стасаа горе, Хајди го одведе својот добар пријател веднаш до најубавото место каде што секогаш одеше. Седна на земјата и почна да гледа наоколу, бидејќи тука не се секогаш најмногу и се допаѓаше. Гледаше така, а докторот седна крајња над тревата, огрејано со сонце. Секаде наоколу светеше златниот есенски ден над планините и широката зелена долина. Оздола одекнуваат звончиња од стадото, толку симпатично и благо, како надалеку и на широко добјавуваат мир. На големите снежни полиња, таму преку патот, светеа во искри и пламен златните сончеви зраци на сите страни. А сивиот фалкинис, високо и величенствено, ги креваше своите карпести кули во темно синото небо. Утринскиот ветер дувкаше тивко и благо низ планината и лесно ги нишаше последните сини звончиња, кои единствено од многобројните летни цвекиња не беа прецветани и уште се брануваа на топлиот сјај на сонцето. Горе леташе големата птица грабливка во широки кругови, но денес не крескаше. Со расширените крилја лепдеше мирно во синото небо како и самата да уживаше. Хајди гледаше на сите страни, цвекињата кои весело нишкаа со главчињата, синото небо, веселиот сјај на сонцето, среќината птица во воздухот, се беше толку убаво, толку убаво. Хајдините очи блескаа од милина.
поглед на сега кон својот пријател за да види дали чувствува и тој колку е се убаво. Господинот доктор досега тивко и замислено гледаше околу себе, а кога неговиот поглед се сретна со радосните очи на девојчето, тој и рече: «Да, хајди, овде би можело да биде убаво, но што мислиш ти, кога некој има тажно срце, како може тогаш да се радува на убавината околу себе?» «О, извика Хајди весело, овде човек нема тажно срце. Срцето може да му биде тажно само во Франкфурт». Господинот доктор се насмеа малку, но насмевката брзо одлета од неговото срце, од неговото лице. Тој и се обрати на Хајди: «А ако некој дојде, па сета тага во срцето ја донесе од Франкфурт овде, Хајди, гледаш, овде би можел да седи некој кој на очите има сенка, па не ја гледа убавината што го обкружува. Можеш ли тоа да го разбереш?» Сега Хајди почувствува болка во срцето. Сенката на очите ја подсети на баба која никогаш нема да го види сонцето и сета убавина под него. Тоа беше болка која секогаш се будеше кога ќе се сеташе на тоа. Молчеше некое време, бидејќи сред радоста ја погоди оваа болка. А потоа рече сериозно: «Да, тоа можам да го разберам. Тогаш човек треба да ги чуе бабините песни, па веднаш повторно ќе му засвети светлина. Може така да засвети и веднаш да се израдува. Така беше и со баба». «А какви песни, Хајди?» праша докторот. «Јас ја знам само на памет песната за сонцето и уште некои стихови што баба ги сака и кои морам секогаш по три пати да ги читам», му одговори Хајди. «Па кажи ми ги тогаш тие стихови, и јас би сакал да ги слушнам». И докторот се намести, за да слуша повнимателно. Хајди размислуваше некое време, а потоа почна и зборуваше долго. Но наеднаш застана, бидејќи не знаеше дали докторот ја слуша. Тој ги беше покрил со рака очите и седеше неподвижно. Си помисли дека може би малку задремал. Наоколу се молчеше. Молчеше и докторот, но не спиеше. Старата позната песна го врати во минатото. Се сети како дете стоеше покрај столот на својата драга мајка. Таа го имаше прегрнато околу вратот и му ја кажуваше песната која токму сега ја слушаше и која веќе толку долго ја немаше слушнато. Му се чинеше како да го слуша гласот на својата мајка и гледа како незините добри очи со љубов почиваат кон него. А кога Хајди престана, слушна како тој драг глас му зборува и други зборови. Сакаше што ги слушна и уште долго време седеше така со лицето покриено со рацете, немо и без движење. Кога Хајди најпосле стана, забележа зачудено како го гледа. Ја зеде незината рака и рече: «Хајди, убава е твојата песна», а гласот му звучеше порадосно. За се тоа време, Петре едноставно не знаеше што да прави од лутина. Веќе толку денови Хајди не беше со него на пасиште, а сега кога најпосле се качи ваму, седеше покрај неа тој стар господин, така што Петре не можеше ни да и се доближи. Ужасно се лутеше заради тоа. Застана зад господинот, кој не го забележуваше, и ја стегаше тупаницата и заканувајки мафташе сонезен из воздухот. А по некое време се заканувеше со двете тупаници. Колку што Хајди подолго седеше со господинот, Петре беше се повеќе лут и се почесто се заканувеше зад докторовиот грб. За тоа време, сонцето веќе се искачи таму каде што стои, кога е пладне, и кога е време за ручек. Тоа Петре точно го знаеш. Затоа наеднаш со цела сила викна: «Треба да се јаде!»
Хајди стана и сакаше да ја донесе торбата, за да може докторот да руче таму каде што седеше. Докторот ѝ рече дека не е гладен и дека би сакал да испие само чаша млеко. Потоа, малку да се прошета низ планината и уште малку погоре да се качи. Хајди изјави дека и таа не е гладна, дека и таа ќе испие само малку млеко, па дека со господинот доктор ќе појде дури до големите карпи, покриени со мов. Од тоа место, еднаш, чешљугар сакаше да падне. Таму растеше многу миризлива трава. Потоа го замоли Петре да намолзе една чинија млеко од белка за господинот доктор. А потоа уште една и за неа. Петре некое време изненадено ја гледаше Хајди. А потоа ја праша: а чие е она што е во торбата? Тоа е твое, но прво дај млеко. И тоа што поврго, му одговори Хајди. Никогаш во својот живот Петре никога немаше толку брзо послушано. А потоа почна да ја загледува торбата, бидејќи не знаеше што има внатре. Но штом докторот и Хајди почнаа да го пијат млекото, Петре ја отвори торбата и ѕирна во неа. Кога го здогледа прекрасното парче месо, многу се израдува, но уште еднаш мораше да ѕирне за да се увери дали тоа е вистина. Потоа ја турна раката в торбата да го излече тој прекрасен дар. Наеднаш, како да се исплаши да го направи тоа, му падна на памет како стоеше зад господинот и како му се закануваше со тупаница. А сега тој истиот господин му го подарува сиот свој богат ручек. Петре сега се каеше заради своето однесување. Му се чинеше дека не смее да го прими овој убав подарок, ниту да го изеде. Наеднаш скокна и се стрча до местото на кое што пред малку стоеше. Ги крие на тогаш двете своји раце високо нагоре во знак дека онаа закана со тупаниците веќе не важи. Па стоеше така се до тогаш додека не му се стори дека повторно ја поправил работата. Потоа се врати со големи скокови до торбата, па откако ја смири совеста, можеше со полно задоволство да ужива во необично вкусниот ручек. Господинот доктор и Хајди се изнашета до мила волја и се наразговара за тоа време. На господинот му се стори дека за него веќе е време да се врати. Па ја праша Хајди сака ли и таа уште да остане кај своите кози. Но тоа на малечката Хајди не ѝ беше на крај памет, бидејќи тогаш господинот доктор ке мораше сам да се спушта низ планината. Сакаше да го испрати до дедовата колиба и уште малку понатам. Нејзиниот добар пријател ја држеше за рака, а таа за време на целиот пат имаше многу да му раскажува и да му покажува каде козите најмногу сакаат да брстат, каде лете има најмногу црвени булки и друго цвеке. Сите цвекиња ги знаеше по име, бидејќи дедото преку лето ја научи, а тој многу добро ги познаваше планинските билки. Најпосле му рече на докторот дека мора да се врати. Се простија и господинот се симна по долницата, но од време на време се вртеше. Гледаше како Хајди уште стои на истото место и како му мафта со раката. Така и неговата керка правеше кога ќе заминеше од дома. Беше тоа светла сончева есен. Секое утро докторот се качуваше на планината. Обично се движеше уште повисоко кон врвот. Често излегуваше со чичко од планина, високо и далеко, во карпестите планини, каде што се креваа старите ели спрлени од гром, и каде што секако мораше да биде гнездото на големата птица, бидејќи таа крескајки често леташе ниско над нивните глави. Докторот уживаше во разговорот со чичко и се восхитуваше колку чичко ги познава планинските билки и како знае кое за што е,
од миризливите темни борови до мофта што расте меѓу коренјата на дрвјата. И најситните билки и цветчиња кои растеа високо на планинската земја. Старецот исто така знаеше и што прават и како живеат сите животни овде горе, големи и мали. И умееше да му раскажува на докторот весели приказни за животот на жителите на карпестите пештери и дувла, и на оние што живеат на високите гранки од елит. На докторот во овие прошетки времето му минуваше толку брзо, што ни самиот не знаеше како. Често, кога навечер Чичко срдечно ќе му ја стегнаше раката, на разделба повторуваше: «Драг пријател, со вас секогаш нешто научувам». Но имаше многу денови, а тоа обично беа оние на јубавите. Кога докторот ќе постакаше да појде со Хајди, тогаш тие двајцата често седеа таму како и првиот ден, па Хајди му ги кажуваше стиховите и му кажуваше се што знаеше. Петре седеше подалеку, но беше сосема мирен и веќе не се заканувајше со тупаниците. Така заврши убавиот месец септември. Еден ден дојде докторот, но не толку весел и како вообичаено. Рече дека тоа е неговиот последен ден на планина, бидејќи мора да се врати во Франкфурт. Многу му е жал, бидејќи планината толку ја засакал како да е негово родно место. На Чичко од планина исто така му беше жал. Кога слушна, бидејќи многу сакаше да разговара со господинот доктор. А Хајди толку се навикна секој ден да го гледа својот драг пријател, што едноставно не можеше да свати дека сега наеднаш се ќе заврши. Го погледна загрижено и зачудено. Но така мораше да биде. Докторот се збогува со дедото, а потоа ја запраша Хајди дали би сакала малку да го испрати. Хајди тргна со него по долницата, држејќи го за рака, но уште не можеше да свати дека докторот на вистина се заминува. Малку потоа, докторот застана и рече на Хајди дека доволно се симнала и да си се врати назад. Ја погали неколку пати нежно по незината кадрава коса и рече: «Сега морам да заминам, Хајди. Кога би можел да те земам во Франкфурт и да те задржам крај себе?» Хајди наеднаш пред себе ја догледа целата соба, целата куќа во Франкфурт. Многу големи куќи, па и камените улици, па и госпогицата Ротенмајер и Тинета, па одговори малку плашливо: «Повеќе би сакала вие повторно да дојдете кај нас». Да, така ќе биде подобро. Затоа, збогум, Хајди», рече господинот доктор и ја подаде раката. Детето ја стави својата рака во неговата и го погледна докторот. Тие добри очи што ја гледаа Хајди се наполнија со солзи. Докторот се сврте брзо и побрз. Хајди стоеше и не се помрднуваше од местото. Добрите очи и солзите во нив го погодија незиното малечко срце. Наеднаш почна да плаче и со цела сила се затрча под докторот кој брзаше. Викаше колку што можеше посилно: «Господине докторе! Господине докторе!» Тој се сврте и застана. Девојчето веќе го втаса. Солзи течеа низ образите, липаше. «Ке дојдам и јас со вас во Франкфурт и ке останам колку што сакате. Само морам прво да му кажам на дедо». Господинот доктор се најде во чудо. Почна да го гали возбуденото девојче за да го смири. «Не е, драга моја Хајди», рече нежно. «Не сега веднаш. Мораш да останеш уште овде под елита, бидејќи инаку би можела повторно да се разболиш. Но дојди, ќе ти кажам нешто. Јас вака осамен, ако се разболам еден ден, ќе сакаш ли тогаш да дојдеш и кај мене и да останеш кај мене? Можам ли јас да
верувам дека некој ќе се грижи за мене и дека ќе ме сака. Да, да, ќе дојдам. Веднаш ќе дојдам, бидејќи ве сакам, рече се исто онолку колку и дедо, го веруваше Хајди, плачејќи понатам. Докторот се поздрави со неа. Уште еднаш, па брзо го продолжи патот. Но Хајди остана на истото место и мафташе непрекинато со раката, се додека во долината не се изгуби нивниот драг гостин. Кога тој повторно се сврте, па ја виде Хајди изусти. Да, убаво е да се живее таму горе. Тука може да оздрави и телото, и душата. Тука може човек повторно да му се радува на животот.